Промоција на двете книги на младата авторка Марина Гоцевска се одржа во кафе-барот Рокси во Кочани. Станува збор за книгите „Кога срцето гори“ и „Сакам љубов да дишам“, кои Гоцевска ги промовираше и во Домот на млади во Штип и им се добро познати на младите и граѓаните. Промоцијата се одвиваше според сите протоколи за заштита од ковид-19, а промотор на двете книги беше младиот писател Андреј Јанков, кој пред присутните на промоцијата ја прочита рецензијата и зборуваше за младата и талентирана авторка Гоцевска. Стиховите ги интерпретираше Симона Георгиева. Промоцијата беше дел од одржувањето на овогодишното издание на Драмскиот аматерски фестивал. Авторката истакна дека претставувањето пред јавноста во Кочани многу и значи и претставува поттик за пишување и творење во иднина. Овој пат голема чест и задоволство ми е што беше во мојот град и што успеав да ја претставам поезијата на моите сограѓани. Инаку промоцијата се одржуваше во кафе-барот Рокси, имаше посетеност и имаа можностите да ја слушнат поезијата од двете книги и навистина беше прекрасно и се надевам дека ќе има промоции во други градови. Насловот е „Кога срцето гори“ на едната, на другата е „Сакам љубов да дишам“, и двете се со љубовна тематика. Во иднина нешто поразлично од ова што беше, а исто така ќе има и пак љубовна поезија, има нешто поразлично за помалите генерации. Гоцевска е активна на повеќе полиња, често зема учество и на литературни манифестации. Последно беше учеството на поетската манифестација „Велешко културно лето“, на која учествуваа повеќе автори од државата и странство. Гоцевска не застанува тука со пишувањето, веќе подготвува две нови книги кои ќе претставуваат освежување и пријатно изненадување за љубителите на пишаниот збор.